Женската граѓанска иницијатива Антико, значи, од 2002 до денес работи на полето родовата рамноправност меѓу половите, тоест го третира во моментот Законот за еднакви можности во сите политички сфери, па и во општествените сфери. Затоа сме денес да ги сумираме резултатите. Значи, 2002 кога почнавме, жените тоа го можат како национален проект, до ден денеска со последните избори, да видиме кај е жената застапена и колку е процентуалната бројка. Меѓутоа, на вистина, не можеме да се пофалиме, значи, после 10-годишно работење, многу е малце бројката на застапеноста на жените во политичките партии, во јавниот живот и на раководни функции. Меѓутоа, од денешната тркалезна маса имаме за цел да ги прашаме, се ќе бидат присутни или се присутни жени од сите политички форуми и од општествените сфери, се разбира, од образование, социјала, здравство и така натаму, ќе видиме кој е проблем и зошто не се застапени во бројката која што треба да биде. И ние како невладени организации или како Женска граѓанска иницијатива Антико, со сите заклучоци да видиме да работиме на полето подигање дали на свеста кај менувањето на свеста кај самите луѓе или директно јакнување на самите жени во политичките партии и во општествениот живот.